Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Директорот на Платежна агенција, Илија Стоилев, кадар на ДПМНЕ и човек поставен од министерот Цветан Трипуновски, е фатен во скандал со мито. Ова е уште една потврда дека корупцијата во земјоделството цвета. Дека Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството била дувло на злоупотреби на парите за земјоделците од ИПАРД програмите. Повеќе од година и пол низ земјоделските кругови се зборува дека се бараат провизии, се задржуваат предмети во фиоки, дека се врши притисоци врз службеници кои одбиваат да бидат дел од тој механизам. Сега тоа доби и конкретна потврда. Директорот од ДПМНЕ е фатен со рацете во криминал. Прашање е дали министерот Трипуновски е замешан во оваа корупциска шема. Ќе поднесе ли оставка или ќе гледаме уште една фарса без одговорност? Уште колку други случаи на земање мито и злоупотреби се прикриени во агенцијата и министерството? Овој корупциски скандал е директна закана ИПАРД програмата целосно да биде суспендирана од Европска Унија. Доколку продолжи оваа состојба, ќе се блокираат милиони евра кои треба да завршат кај македонските земјоделци. Затоа мора да има целосна одговорност од првиот до последниот. Со години се градеше транспарентен и ефикасен систем што им помагаше на земјоделците да ги искористат европските пари преку ИПАРД програмите. Македонија беше прва во регионот по искористеност на ИПАРД. Вистински пример за успешна европска приказна. Денес, по само година и пол власт на ДПМНЕ и Трипуновски, избива огромен корупциски скандал. Ова е слика на Македонија под ВМРО-ДПМНЕ, држава на партиска корупција на секое ниво, каде парите на земјоделците ги крадат функционерите на власт. Одговорност за ова мора да има.